Ќе се чисти од депонијата патниот правец А3 Приле Битола Ресен на дромската населба Бајрево Битола. Вака денес рече министерот без ресор Самка Ибраимовски, кој додаде дека тоа заедно го договориле со директорот на Македонија пат. На патниот правец вообичаена слика, на која што веќе долго време реагираат граѓаните. Голема депонија од најразлични отпадоци и секако вид на ѓубре, која што тогаш некој ја запалил. Патот кај што е сметиштето, ќе се расчисти и дека приметбата на граѓаните кои поминуваат од тука за Ресен Охрид ќе биде во ред и ќе во наредниот период ќе планираме тука овој дел да го да направиме некој проект за заштита на населението и да нема повеќе фрлање на ѓубре на самиот пат, односно на регионалниот пат, бидејќи ова е пак пред се лицето на државата, тука поминат и странци и други туристи и сметам дека има разбирање и од граѓаните тука од овој дел, разговаравме и сега ќе разговараме повторно. Очекувам дека во овие два дена ќе биде се очистено и ќе биде онака како што треба. Помош на свеста на граѓаните, со помош удел наш тука и на невладната организација да го убедиме ѓубрето веќе да не го фрлат, ќе им обезбедиме и канти ако има потреба, а тоа сигурно има потреба. Ќе разговараме, имаме седба закажано и со директорот на јавното комунално предпријатие и они да интервенираат редовно како што интервенираат во другите населби, така и овде, за да не би дошло до собирање на поголем смет на самата магистрална улица. Секојдневна информацијата на Автомото Сојузот на Македонија дека патот е затворен за сообраќај и дека свлечиштето е расчистено, но од превентивни причини патот останува затворен за сообраќај. Го прашавме министерот кога ќе биде пуштен за сообраќај патниот правец и која е причината што толку долго време е затворен. Вака, бидејќи имаше, знаете, сега промени на власта и тендерот го има добиено, мислам дека или не го има добиено и за скоро време како што ми кажа и директорот дека ќе почне со работа да се тоа среди. Причината беше едноставно промена на власт. Па една година имаше, утре ќе бидат изборите, заутре и така беше тоа, континуирано се правеше и сега веќе окей е и мислам дека ќе пристапиме она што го ветивме пред граѓаните. Ја го ветив ова чер дека во делот на ѓубрето ќе биде во ред и затоа сум дојден денеска и тоа ќе се очисти за ден-два. Од Сдруженијето Рома СОС со најава дека ќе поднесат писмо до Министерството за транспорт и врски за да се постави звучен ѕид на двете страни од патот за поголема безбедност на населението. Покрај заложбите за расчистување на депониите во населба Баер, нашето Сдружение исто така ќе се залага и за поставување на заштитна ограда на овој регионален пат, бидејќи како што можете да забележите, самиот пат представува ризик по безбедноста на децата кои што живеат од лева и од десна страна, и од таа причина ќе поднесеме уште денес писмо до Министерството за транспорт и врски за да се постави, како што кажав, заштитна ограда на двете патишта, на двете страни од патот, или по-конкретно во овој случај ќе предложиме да се постави звучен зид, кој што на некој начин ќе ја обезбеди сигурноста на децата и ќе оневозможи премин од едната на другата страна. Овде сме на регионален пат, каде што со 100 км на час поминуваат моторни возила, истовремено гледаме деца кои што преминуваат на патот. Самата ова состојба предизвикува животозагрозувачки последици по овие деца и од таа причина ќе бараме да се заштити областа со звучни зидови во наредниот период. Министерот вети дека патниот правец А3 Приле Битола Охрид ќе биде исчистен од депонијата во овие два дена.